Биг Декаро е мајка на две деца и агент за недвижнини. Се омажила во 2003, 13 месеци откако нејзиниот иден сопруг и предложил брак. You know, we thought we wanted at least a year to Сакавме да имаме барем една година за планирање, но брзо ни стана јасно дека се чека подолго, зашто објектите беа пребукирани. Сузан Смит е планерка на свадби. In general, most brides want to get married on a Saturday night. Ако сакате сабота за свадба, ќе чекате долго, многу подолго отколку што мислат луѓето. И свадбите чинат многу повеќе отколку што се мисли. Во просек 27.000 долари. It's very easy to get carried away. I mean, with Многу е лесно да го пречекорите планираниот буџет. По традиција, родителите на невестата плаќаат за свадбата, но денеска тоа е често на двајцата сопружници подеднакво, зашто и свадбите се подоцна во животот. Но кој плаќа, тој одлучува што ќе има на свадбата. Често свадбите се причини за кавги. Смит вели, во нејзината професија трпението и дипломатијата се многу потребни. Понекогаш околу плановите за свадба се раскинуваат врски. Unfortunately, there are Кога некој ќе се премисли среде целата работа, велиме се случила промена во срцето. Но почесто двојките минуваат низ ова и не им е жал за парите потрошени за свадба. Но исто толку се оние кои, кога ќе видат колку чини, ќе решат да си купат автомобил за тие пари, поевтина церемонија во Лас Вегас.